Në se jetë dëgustuar nga Lojani për në Miratoc, ky pirgdheu u apret rrugën. Mungesa e një pikalimi kufitar mes këtyre dy fshatrave i bën banorët që të ndihen larg njëri tjetrit, ndonse kanë lidhje të shumta farefisnore. По овој пат треба да поминете само 3 километри за да преминете од Македонија во Србија. Но околу 9000 жители од двете села мораат да патуваат над 30 километри преку Табановце за да ги посетат своите близки. Таши на Лајони инат лилтме мишаси. Имаме пријателски врски, нема куќа каде што не е така. Војковци, тетки, сестри ми се во Прешево, братучеди, керките на чичко ми, сите сме поврзани. Меѓутоа границата не функционира. Не знам каде е проблемот, ниту кога ќе се реши. Се надевам што поскоро, но не верувам. Бидејќи многу пати ни кажа, но нема решение. Толку се разочарани од неисполнетите ветувања, што не сакаа ниту да зборуваат пред камера. Во раце на лоповите, да беа тие вистинските, ке се отвореше навреме, ке се заборавеше овој проблем, целосно е во раците на лоповите. Ветување за отворање на границата имаше и денеска, но повторно без прецизирање датум. Вице-премиерот Бујар Османи се сретна со државниот секретар на МВР во Србија за да се договорат за отворање на граничниот премин, за што се смета дека ќе се одвива во две фази. Првата фаза е привремена за проток на луѓе со евентуалната импровизирана инфраструктура за да не траат долго подготовките за почеток на граничниот премин, и втората фаза која е трајна, каде може да се премине кон меѓународен граничен премин со сите карактеристики на еден граничен премин, што подразбира проток на луѓе и стоки. Државниот секретар на МВР во Србија ја искористи можноста да каже дека ова се прави во духот на малиот Шенген. Управо у духу малог Шенгена и олакшавање протока. Во духот на малиот Шенген и олеснување на протокот на стоки, капитали, луѓе, како и во правец на подобрување на животот на локалните жители, планираме да го отвориме овој граничен премин. Се договоривме и го хармонизиравме текстот што ќе го усвоиме до крајот на годинава. Страните се договорија договорот да биде потпишан до средината на декември, а до крајот на годината да се ратификува во парламентите на двете земји. Со усвојувањето ќе започнат подготовките на терен, велат двајцата функционери.